Светиот свештеномаченик Јануари и другите со него. Овој светител беше епископ во Кампанија, италијанска. Во времето на гонењето на Максимијан беше изведен на суд и мачен на разни начини, а тој поднесе сѐ трпливо. Кога го фрлија во оган, оганот се разлади со невидлива роса и маченикот стоеше неповреден спред огнот и му пееше пофалба на Бога. Тогаш му го стружија телото со железни четки, дури коските не му побелеа. Но маченикот поднесуваше незлобливо и трпливо. Неговиот ѓакон Фауст и чтецот Десидери, кој што ги гледа неговите маки, плачеа по својот духовен отец. Но и нив ги врза и заедно со епископот и поведоа во градот Путеол и ги фрлија во затвор. Во истиот затвор беа затворени за Христа и путеолските ѓакони Прокул и Сосиј и двајца лајци христијани Евтихи и Акутион. Сите седумина ги фрлија пред ѕверовите, но ѕверовите не ги ни допреа. Тогаш ги убија со меч, а неаполските христијани тајно го пренесоа телото на Свети Јануари во својот град и чесно го положија во црква. На гробот на овој светител до денешен ден се пројавуваат многобројни чуда. Меѓу бројните чуда запаметено е и тоа дека една бедна вдовица, на која што и беше умрел синот единец, ја зела од црквата иконата на Свети Јануари, ја положила на својот мртов син, плачејќи и молејќи го светителот, пошто нејзиниот син оживеел. Свети Јануари пострада чесно во 305 година.